И покрај огромниот одлив на умови што се случува особено во последниве 20 години, Македонија преку примерот со Елена и Евгенија покажува дека е неисцрпен извор на умни и талентирани луѓе. Да се стане студент на еден од најпрестижните светски универзитети како Харвард е сон на многумина во Македонија. За двете ученички од гимназијата Нова сонот стана јаве и во тоа не им помогна ниту партија, ниту врски, туку само нивната интелигенција и знаење. Од Македонија кон Америка, на овие две девојки сонот им стана реалност, ќе студираат на Харвард, ќе го живеат американскиот сон. Тие се најдобри меѓу најдобрите. Од 35.000 матуранти од целиот свет кои аплицирале за Харвард, Елена Котевска и Евгенија Стојчевска успеа да влезат меѓу 2170 кои ќе студираат на овој универзитет. Харвард им додели и целосни стипендии, ќе ги покрива трошуците за нивното студирање. Двете се матурантки во гимназијата Нова, исти се, а сепак различни. Сакам да студирам влада и политички науки, па така и кога ги барав колеѓите на кои што ќе аплицирам, ги барав водено од тоа каков е нивниот департмент во тоа, значи, по политички науки. Харвард има еден од најдобрите, ако не и најдобриот департмент. Мене до сега во училиште ме привлекувале и обштествените науки и природните науки. И многу ми е мило што на Харвард ке можам најпрве да експлорирам, да ги пронедам моите интереси и потоа да се фокусирам во она поле што ќе го одберам. Елена веќе направила план. По завршувањето на студиите ќе се запише на постдипломски. Сака малку да работи и живее во Америка, а потоа да се врати во Македонија. Евгенија вели дека нема долгорочни планови, но и таа сака да се врати дома и да работи тука. Би сакала да бидам пример за многуте млади луѓе кои што веруваат дека треба да ја бараат среќата надвор од нашата земја. Токму на тие млади сакам да им покажам дека среќата може и тука да се пронајде. Не се ни знае што ќе биде на располагање кога ќе дојдам. Но во секој случај би била пресекна ако можам да придонесам за некоја позитивна промена во нашето општество. Со овие две матурантки бројот на ученици од гимназијата Нова кои студираат на Харвард се искачи на 7. Секоја година имало по еден ученик кој успевал да се запише. Годинава успехот е уште поголем, што дури две ученички од училиштето успеа меѓу 35.000 апликанти да се запишат на еден од најпрестижните универзитети во светот и годишно да добиваат стипендија од по 60.000 долари.